Безбедност и сигурност за отпорно и инклузивно општество е темата на која над шесетина професори и девет ректори од исто толку европски универзитети ќе дебатираат на дводневната истражувачка мисија на деветте членки од Европската универзитетска алијанса, чиј домаќин е Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Идејата беше токму затоа што се соочуваме, нели, со многу предизвици во денешно време, од војната во Украина до војната сега со Палестина и така натаму, во смисла меѓународни турбуленции, така што сите земји, не само земји, држави, туку и индивидуалните лица се секој пат врзани со ризик. Зошто токму овие две теми се фокус на анализа? Гледајќи ги проблемите кои што се повеќе и повеќе ни се наметнуваат, ние пробуваме преку овие кратки обуки, посебно преку дополнителни знаења на студентите, да ги внесеме новите моменти, освен базичните теоретски подготовки, да им дадеме нов поглед, пристап кон проблеми. Една од темите е и криптологијата, која е се повеќе присутна во ерата на брзата дигитализација. I'm going to be looking at Ги истражувам можностите во дигиталната безбедност и сигурност, бидејќи според мое мислење ова е многу важна тема за анализа, особено во време кога напоредно со брзиот развој на дигитализацијата се развиваат и модели за нејзина злоупотреба. I will be working on Ќе работам на развој на безбедноста и сигурноста со креирање на таканаречените планови за итна реакција од областа на електрониката, особено за несакани случаи за намерно предизвикување на штети во електромрежата и пад на електропреносливиот систем, што годинава предизвика неколкудневен мрак буквално во две третини од мојата земја. Затоа сме тука да размениме мислења и идеи со моите колеги од домаќинот УГД, но и од останатите универзитети во Европа. Што ова значи за општината кога конекциите со евровисокиот образовен процес се сѐ потесни? На мене ми е навистина драго што Штип е домаќин на овој настан. Меѓународната соработка на Универзитетот Гоце Делчев дефинитивно е услов за развој на нашиот град. Целта на Европската алијанса на универзитети од девет европски земји, меѓу кои Штипскиот универзитет Гоце Делчев, е подигање на квалитетот на високото образование, а со тоа и признавање на стекнатите академски дипломи ширум Европа.